Па после една сезона во третата лига, Тедек се враќа во втората лига по само една сезона. Подготовките за втората македонска фудбалска лига беа почнати на 7 јули. Од минатата екипа од трета лига задржани се скоро целиот ростер на играчи, заменет е само Или Зибери, голманот во Вардар, другите сите играчи се на располагање. Како појачувања пристигнаа во клубот Енис Дервиши од Гостивар, се враќа во Тетекс после долг период као искусен играч, Рихан Зечири од Кораби, Албанија, Лука Гавровски е тука од Шкендија, Бојан Ристески и уште два до три млади играчи, Онур исто така, Бешир од Шкендија, млад репрезентативец, Златко Радески од Вардар. Така да се надеваме дека со еден млад тим и двајца, тројца искусни што се во екипата, дека солидно би се носеле во оваа втора македонска лига. Ќе имаме, нели, тежок период, кај што екипата е доста млада, ќе им треба утакмици, но од утакмица во утакмица се надеваме дека ќе растат и секоја утакмица ќе бидат подобри овие млади играчи, каде што Тетекс одлучи да се ослони на млада екипа, поготово од школата. Скоро сите играчи се од Тетово и се надеваме дека уште некој ќе дојде од младинската школа, ќе се истакне со тоа што ќе добие шанса во првата екипа. Целта на оваа сезона ни е средина на табелата, бидејќи знаеме во оваа година во втората лига сигурни се првите осум места, што е наша цел, нели? Пет екипи испаѓаат, три играат бараш за опстанок, така да ќе имаме тешка сезона, каде што се надевам дека со добра работа, со залагање, ќе го оствариме целта оваа сезона на фудбалскиот клуб Тетекс. Каде почнува сезоната, со кој натпревар? Па, сезоната почнува на 23 август, играме со Вардар Неготино на гостински терен, каде што се надевам, гледам дека организирани се и нашите навивачи Војводи, кои ги повикувам во што поголем број да дојдат во Неготино, да им дадат поддршка на овие млади играчи, на кои им е и тоа како потребно. Добро, нешто околу подготовкиве,